Сите што се на црната листа, највероватно се огрешени, бидејќи не те ставаат Американците на црната листа. Имаат докази. Оти, ако те ставаат на црната листа, немаат докази, самите ќе се страмат. Америка нема потреба да се страми во Македонија со некој си Стевче, Мерко, Саше, Мијалков, Камчев, со не знам уште некој, пак ќе кажам, толку ги има што јас веќе и не сакам ни да му ги памтам имињата. Значи, мора да се оди напред, мора овие луѓе целосно да се испита, да се земат доказите, нека си соберат и од тука докази и кој се огрешил во закона, а се огрешиле, верувај ми, се огрешиле од нив на разни начини, не е само ова што поткупувал Артан со судијата, суди за случаја на Мијалков и не знам кој. Штом човек се занимава, да запамтиме, сите да запамтат, со криминал, кога ќе почнеш со еден криминал, друг криминал, трет, еден е доволно за да има повеќе криминали. И не за жал, за жал е за жал, ние сме за жалење затоа што 33 години имаме политичари и криминалци на власт, но ние сме уште повеќе за жалење што нив ги гласаме. И кој е тука најповеќе крив? Ние, народот.